Почитувани граѓани, почитувани новинари. Како пратеници исправени сме пред сериозна одлука која што ја дефинира иднината на нашата држава, иднината на граѓаните и иднината на идните генерации. Имаме историска, генерациска обврска да го следиме гласот и желбата на огромното мнозинство граѓани и да ги реализираме врвните стратешки интереси на Македонија за членство во НАТО и во Европската Унија. Владиниот предлог за пристапување кон уставни измени, како чекор од Преспанскиот договор, е јавно достапен пред граѓаните, пред пратениците и пред јавноста. Се потврди дека со уставните измени не се губи ништо. Напротив, се обезбедува иднината во Европската Унија и НАТО, со зајакнет македонски идентитет кој конечно станува признат и од целиот свет. Нашата одлука да гласаме за уставните измени го потврдува и го зацврстува историскиот континуитет на македонската државност. Се обезбедува поцврста гаранција на границите и територијалниот интегритет. Се обезбедува грижа за Македонците и иселениците од Македонија во странство, согласно меѓународните стандарди, без мешање во внатрешните работи на која било друга држава. Почитувани пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, преку парламентарната дипломатија заеднички ги браневме интересите на Република Македонија. Бевме единствени и во Вашингтон, и во Брисел, и во Париз, и во Лондон, и секаде го промовиравме ставот дека Република Македонија ја заслужува и треба да биде членка на НАТО и на Европската Унија. За многу прашања сме имале различни ставови. Жестоко сме се расправале. Но за евроатлантскиот пат на Република Македонија секогаш сме имале единствен став. Заеднички ги пребродивме и најтешките моменти во собранието, а ги имаше многу. Токму од тие причини ги повикувам сите пратеници во Собранието на Република Македонија да превземат одговорност за иднината на нашата држава и да ги поддржат уставните измени. Упатувам апел до пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да ја почитуваат волјата на граѓаните и заеднички да обезбедиме европска иднина за сите граѓани на Република Македонија. Огромното мнозинство граѓани се одлучи дека иднината на Македонија е во ЕУ и у НАТО. Наша обврска и должност е овде во Собранието да ја реализираме волјата на граѓаните кои се изјаснија дека сепак сакаат Република Македонија да биде просперитетна и сигурна држава и полноправна членка на НАТО и на Европската Унија.